Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаел Цветков денеска во Прилеп се сретна со тутунарите, а при посета на тутунскиот комбинат го проследи откупот на тутунот на терен. Целта е да се овозможи реална проценка на тутунот, како и откуп на 5000 тони тутун вишок од годинашната реколта. Има направено распоред по тутунопроизводители како да го предава тутунот и сега е договорено да се предаде тутунот што е согласно договорот, а додека оној вишок, нели, што се јавува ради сезоната која што беше доста врнежлива, да се направат напори откупувачите тоа да го направат откако ќе се откупи тутунот согласно договорите. За откупувачите кои не го почитуваат законскиот рок за почеток на откупот се предвидени и казни. Максимално ќе се грижиме да ниту една компанија не почне со откуп додека не ги обезбеди финансиските средства. За сега три компании до денеска немаат почнато со откуп и тие додека не покажат обезбедени банкарски гаранции или финансиски средства или соодветни кредитни линии со кои ќе гарантира дека имат средства или пари за тутунот, нема да почнат со откуп. Тутунарите бараат да се откупи вишокот тутун и бараат забрзана динамика на откупот, бидејќи влажните временски услови се неповолни за складирање на тутунот во домашни услови. Ќе побараме вештачење да се изврши во Институтот за тутун, сензорско, да видиме, да се провери дали е точни, да, дали се точни и инструментите. Ќе посочиме и фирми. А и заедно со инспекторатот на терен ќе излеземе. Е истите фирми, каде што стварно се врши нерегуларна проценка и враќање на тутун, значи буквално не се купува тутун во една фирма, не се купува тутун. Тутунопроизводителите во земјата имаат склучено договори за откуп со 9 фирми.